Поранешната прва дама на САД Ненси Реган, сопругата на претседателот Роналд Реган, почина вчера во 94-та година од животот. Џоана Дрейк, портпаролката на фондацијата, навела дека Ненси починала во својот дом во Лос Анџелес, а како причина за смртта е наведена срцева болест. Реган ќе биде погребана покрај својот сопруг, навела Дрейк, додавајќи дека оние кои ќе сакаат ќе имаат можност да ја одадат почит на поранешната прва дама пред погребот. Нејзиниот сопруг Роналд Реган почина во 2004-та година, исто така во 94-та година од животот, по долгата борба со Алцхајмеровата болест. Реган беше претседател на Соединетите Американски Држави од 1981-та до 1989-та година. Ненси пак беше позната по својот заштитнички став кон својот сопруг низ неговата холивудска кариера, како и во текот на осумгодишниот мандат на претседателската функција. Во текот на мандатот на Роналд, Ненси стана една од највлијателните први дами во историјата на Соединетите Американски Држави.